Сезонскиот грип уште повеќе може да ја влоши состојбата со ковид-19, поради што лекарите започнаа подготвување терен за вакцинација на населението. Една од установите кои се подготвува за реализирање на вакцинацијата против сезонскиот грип е и Делчевскиот здравствен дом Гоце Делчев, чија директорка доктор Марија Глигоровска информираше дека со вакцинирање најпрвин ќе бидат опфатени здравствените работници над 65 години. Сезонскиот грип може уште повеќе да ја влоши состојбата со ковид. Тоа е факт, два вируса кога ќе се сретнат, може да биде пофатално за населението. Иначе, што се однесува до вакцините, уште немаме насоки, имам некоја најава за вакцините за грип, дека бесплатните вакцини за здравствените работници и над 65 години, ама сигурен документ немам за тоа, дека ќе ги, овај, реализираме ние, здравствениот дом, и ако е така, кога ќе ги добиеме, ние ќе направиме распоред и во Делчево, Македонска Каменица имам доволно кадар, ќе ги завршиме во три дена, ќе ги повикаме. Само што ќе стигнат вакцините, ние ќе се организираме и ќе го направиме тоа. Со цел утврдување на симптомите од грип, Глигоровска додаде дека во моментот пациентите кои имаат висока температура се изолирани од останатите, а прегледите поради реновирањето на дел од ковид центарот се реализираат во просториите каде што се зема бриз на пациентите. Имаме таму, мислам дека и снимавте еднаш, имаме, тоа е во просториите на дијализата каде што беше, имаме сали во кои што може да се соберат четири-пет кревети, две, па имаме неколку ординации, имаме кревети, знаете дека имаме и пред тоа набавени од шведската помош, имаме 20 кревети сега добивме, скроз нови, Министерството за здравство ги не опреми, така да имаме и просторија за бриз. Веќе знаете, таму на сите што имаат температура ги делиме, се трудиме од било која да е причина температурата, да не бидат заедно со другите пациенти. И од обичен грип. И затоа ги делиме. Малку реагираат пациентите, меѓутоа нема зашто, не, тоа не е нешто, секоја температура ќе се земе крвна слика, сега поради тоа што се работи таму во тоа просторијата за земање на бриз моментално работиме. Иначе, тоа брзо ќе се заврши во ковид центарот што си го крстивме, така да таму ќе може да се продолжи и со терапија, и веќе и сега, ако мајсторите веќе ги нема, ние исчистивме и веќе примаат терапија пациентите. Инаку во последните два дена во општините Делчево и Македонска Каменица во пораст е бројот на новозаболени од ковид-19. Добра вест, како што истакнаа лекарите, се вкупно 28 оздравени во текот на изминатата недела.